Тоа треба. Два и пол. Што ти кажав? Доста бе, доста, не ти треба сликање, ти треба скокање. Добро, сега мора да го потсетиш. Добре дојдовте во моето ново видео. Денеска одиме на воениот стадион. Пратиме нашиот другар Иван на Европската младинска олимпијада која што се одржува во Скопје од 20 до 26 јули. Влезот е бесплатен, кој сака може да дојде. Сега, драги гледачи, ќе дојде легендата на атлетиката. Спреми. Спреми. Кога у глава нема џабе. Шампионот и рекордерот на Македонија, Да, да. Ѓорѓе Вучков. Како сте, господин? Добро, добро, еве. Ќе го биде ли? Го биде, не бива. Не бива. Нема у глава, не. А колку скока сега? 185. Колку години има? 17? 187. Последен пат скокнав во Романија. 17, нема 18. Шалабајзер. Шалабајзер, бе, Шалабајзер. не тренира. Не само сите така. Ја го прашав Вучко, нешто ми кажа дека слабо се тренирал. Вистина да? Не знам зошто вика така. Па ќе видиме. Тој само не ме гледа кога ја тренирам. Ја и вечер и сабајле. Колку ќе скокнеш денеска? Над 190, 194. И А кажи, кој ти е вака мотивација, Вучко? Не, Брајан. Да слушна се, а? Брајан, Брајан. Имаш трема? Малце, малце сега се собира, ама таа трема ќе искористиме за добро, како енергија. Од колку почнуваш? Од 6? 6:20, така? 6:20, да. Кој имаш обиди? За тие што не знаат, три пати? Три пати, да. Три обиди. Ако имам два неуспешни, третиот ми е последен, ако рушам и на третиот, готово, испаѓам. Имаме натпреварувачи од, како што разбрав, 50 национални комитети, околу 4000 спортисти, се на се. Да, да. А кошарка, 3 на 3, пливање, да, има пливање, има атлетика. Осијек, Куманово и Скопје. Скопје. Доста бе, доста, не ти треба сликање, ти треба скокање. Да го промовираме малце. Оста што ќе промовираш. Почнал со нервози Вучко. Промоција е резултатот. Скокне метар 95, што му даваме? Му даваме. Му даваме на овај Стипендија даваме му. Стипендија? Све си трчал Вучко. 3000, стипл, 5000, 10,000, та норма по за атлетика истрчав 4:07 на ова шљака овде. А во 10-то бој си се Не, не можеш во 10-то бој. Брајан, еве го атлета у 10-то бој. Ама 10-то бој, неќе да се такмичи. Неќе, а? Најголеми шанси он како атлетичар има у 10-то бој, затоа што добро скока, добро трчи, добро фрла. Ама неќе, било тешко, тоа многу дисциплини. Мрза, мрза, еве. Дека ти сум, да, па зашто не одговараш? Зашто не тренираш, бе, човече? Како вака атлетичар не носи безопасни? Е, па тоа стално викам, абе, не ги, извади ги, стај ги у ранец, немој да ги носите, да ги ставате дома. И стално и давам, и се нема. И нема. И ако не им донесеш ти? Не, не, ќе нема. Е. Што викаат? Ќе влезем. Дали си возбуден, Вучков? Не. Не? Не, интереси само малку брзање, скопчиње, па скоци. Тоа треба да се снаодлива. Чао, брат. Треба да се на место. Така. Бе, на кој ќе биде он, не знам, ќе видиме. Еве. Гле кој иде, Вучков. Кај си, како си? Како се осеќаш, брат? А? Реално интересен натпревар. Ова ти е домашна сцена ти ова. Да, домашна сцена. Ја бев на ова два пати. Еднаш 2022, еднаш 2023. Замисли, да беше сега ти тука. А? Да, колку ќе појако. Колку ќе скокнеш? Брат, колку што скокам сега. 2:05, 2:06. Може и повише. Дали е тоа верно? Вучко ги мереше или? Не, не, Аха, тоа треба да, да. 10 години кај него, иначе Брајан е два пати национален рекордер, така? Технички пет. Технички пет. Само ако ги важиме и тие у сала. Ај, па добро, да. Иначе се спрема за 10-то бој. Не, не. Само што некако не е сериозен. Нема шанси, не. 10-то бој никако. Не? Фрлам кога треба за подоби. Кога треба, да. Кога е приморен да фрла, фрла. Имам и рекорд у диск, пионерски по 16, тој ми е 53:20. У диск? Да. Што реално, да. Иначе кај почна да фрлаш диск? Парк. Парка и дрвата. Кажи, Вучков, колку си задоволен од Брајан? Колку? Од 1 до 10 или од 1 до 10, да. Од 1 до 10, Два и пол. Два и пол. Што ти кажав? Ништо. До пубертетот е. Да, да. А, да. Само не фарбам. Така? Да. Деца фарбат? Кои се фарбаат? Машки, машки, кои се фарбат? Па не знам. Е, не знаеш. Кемо? А? Е, не ќе да кажеш. Оти се снима. Топли браќа, како ги. А, топли браќа. Да, да. Топли браќа, вика. Ќе му давал некои типови на Иван за скокање сега. Што ќе му каже? Он сите ги слуша, само мене. Послуша, брат. Слуша, ништо не одговара, он се ќути, што му е у глава, си го тера своето, важно не коментира. Овој стално, нонстоп поставува прашање. Да. Му даваш одговор, па после два-три дена пак ги поставува истите прашања. Па добро, ти кажа дека така е. И Вучков на Гага. И мене, и мене. И мене. Каде е Лина? Е, хвала. Па за Олимпијада. А карта не може да искористи? Доаѓа на тренинг, што ќе му А, допинг како му даеме. Ајде, ајде, доста не ме прашај, те си работи таму. Нека каже, еве, му суфлира, што ако му суфлира, он кога не го прави тоа. Еј, ти што си за никаде? Па добро, сега мора да го потсетиш. Ќе ги скокне, а, Вучко? Браво! Е, пролазна оценка. 52 секунди, бе. Леле, како Емоциите спадна? Добро ти беше само на третиот скок. Се уплаши, брат. Да, беше пресудно што не го скокна. Залетот, дефинитивно залетот. Да? Ништо друго. А Брајан што те советуваше? Брајан ме советуваше да биде тој залет, да се оддалечам од летва и да скокам високо. Добро, и сега памет за следен пат. Памет за следен пат да не се хајпам многу и да се сконцентрирам поише на скокот отколку на публиката и да скокам. Колку се договоривме за стипендија? 100? 195, така? Да. Сега беше 190? Така, ние Сега не скокнав 190. Добро, ама 185 скокна. Да. Така си го држиш уште рекордот. Да. Ништо, со среќа следен пат. Хвала. Се најдобро. Тоа беше се, сега чекаме уште стотки да трчат, но Кој даваше највише поддршка? Ја. Глава назад, бе, кога ги земаш топовите, е, поминеш, да. Ако глава не зафрлиш, знаеш дека седнеш само, некогаш добро го зафрлиш, поминеш, некогаш не. Долго време задржиш, па нозете ќе рушат. Да, и затоа ми е страв најмногу. Нема се плашиш се. Мене ми изгледа последна, нема. Тоа е тоа, се одјавуваме. Лучко, завршни зборови ќе кажеш ли? Завршен збор. За турнирот. Што да кажам, не, нека Како каже поминавме? Јана, како поминавме? Не, не бевме баш добри. Од градскиот стадион со тренерот Ѓорги Вучков, задоволни од денешната трка и од Иван. Дека се труди поише. Поздрав.